Zdravo! Kao ste čipiri i dobre, dojdovte vo ušte jedno video od 10 raboti koji ne ste gi znajali za mene. Znači, rešiv da napravam part 2, odnosno vtor del od ova video 10 raboti što ne ste gi znajali za mene, tako da pet odgovlekuvanje, ajde da započneme! Ok, rabota broj 1. Imam 18,5 godin. Šala na strana, работа број 1 е се уште не знам убаво да пливам. Викам убаво бидејќи знам да пливам и знам да се одржам во вода, ама работата е што многу брзо се уморувам и сваќам дека нешто правам погрешно и да ме пуштиш и спливај до таму и назад или ќе се удавам или кога ќе се вратам нема да можам да дишам што сум се преморил. Но ја, џипери, Не знам убаво да пливам. Никој не ме научил, лакес. Требаше да идам на учење како помал. Треба и сега да идам, како? Вашиот джипи не знае да плива убаво. Што? Работа број 2, еднаш за малце ќе умрев. Као си го кажав, колку и да е морбидно, али ја джипери, еднаш во пет одделение за малце ќе загинев. Сега ќе ви кажам како. Основната школа ми беше блиску и идев пешки. И еднаш имав 5 часа, знам, среда мислам беше тој ден и не знам зашто се брзав до дома. Тоест не се брзав, ама имаше многу огромна гужва на улицата кај што поминувам. Са улицата има таму пешачки преминам, а ја сакам да поминам тука. И цел живот си поминувам тука, ама овој пат гужва има. И тука не можам, коли има, чекам, значи долго чекање, 2-3 минути се нервирам, оке, малце се поместувам на кај пешачкиот, пак не можам, малце се поместувам на кај пешачкиот, пак не можам, се нервирам и викаме, е сега ќе застанат, има да поминам одма. И улицата има две ленти за натака и една лента за навака. И сега ја поминам од тука и ги гледам колеве стојат од оваа страна, таму уште не се тргнали, ја да побрзам. И поминувам измеѓу колите од првата лента, ама од втората некој мотор, пошто била празна, си се залетал. И ја као што ги поминувам колите, гледам од десна страна да не иде некој од лево, некој ме летва, брат! И бамдам си споврте, вранецот ми летна на скроз друга страна. Кога паднав, само го видов моторот како и тој падна по мене. Пошто ме удрија, двајца беа, машко и женско. И одма станав, пошто ми беше срам што направив пред толку коли, како можев така да истрчам, го зема франецот. Станав и нешто ми беше тешко, не можев да кашлам, као пробав и не можев да кашлам. И буквално тој момент мислев, значи вака е да се умира. Оке, сега умирам, браво Марко, си го скрати животот во пето одделение, пошто си многу паметен, браво. Толку, крај, еве го крај. И одеднаш почнам да можам да кашлам. Океј, повреден сум, не знам, рака, колено, нема везе, немав нешто скршеници за среќа, што ме удри во стомак. Се тргам на тротоарот и се опоравувам и отпозади доаѓа класната моја од пето одделение, што се знаела со татко ми од порано. Наставничке, ве молам, не му кажувајте на татко ми дека ме мавна мотор, браво. Тоа беше првото нешто што го кажав. Зашто знаев дека ме бија крив. Ја, нема везе, после дојдов дома, потресен цел, мамо ме удри мотор, татко ме дојде, нормално ме караше татко ми за тоа. Поминав добро, најверојатно сум бил на ивица да имам некои внатрешни повреди, ама немав. И од тогаш не еднаш ме немам авнато, бидејќи пазам ненормално кога поминувам. Дури кога поминувам на непешачки пак пазам, да нема шанси некоја кола да е во близина. Така да джипери полка од ова, поминувајте на пешачки, а ако не поминувајте на пешачки, гледајте колите да ви се чисти далеко и да нема шанси да ви стигне, бидејќи ја, ми се случи ова. Работа број 3. Првата игра што некогаш ја имав играно беше Spider-Man 1 за PlayStation 1 и од таа игра најмногу ја имав играно тогаш и со таа игра и се заразив и ја добив мојата љубов за видеоигри кои денес ги играм. Ја, така станав геймер, таа ми беше прва игра. Работа број 4 која не сте знаеле за мене, во основно училиште добив устна опомена. Исто мислам дека беше во пето или во шесто, нема везе. Што се деси и зашто добив устно? Тоест, во свидетелство не ми ја пишуваше, ама ја добив, моите беа викани за устната. Што се случи? Малиот Марко си реши, чекај, знам, бидејќи тогаш учев како се едитира, учев After Effects и негде видов туторијал како да направиш куќа како гори. И ја имав одлична идеја, чекај да го снимам школово моје и ќе правам како експлодира и како гори. Совршено! Мислам, зашто да не, училиште како гори, нели? Нема веќе учење, училиштето запалено, одлични мисли, нема везе, го направи. И почнав преку Bluetooth, тогаш имавме такви телефони, си го прагавме на Bluetooth и некој го покажал на професорот по историја. И тоа одишло кај педагогот и кај директорот и ме фатија, дали си ти нормален, знаеш ли дека некој сега стварно кога запали школово, ти ќе бидеш првиот што ќе одговара за тоа. Ја како мал врска не разбирав, само бев потресен и не знам што направив толку,
tako sam napravo video kako gori škola i sad kako se setam, genijalna ideja, Marko. Bravo. Ama je. I to se ima slučajno naredna rabota. Omileno javljanje, znači imam gažano vo McDonald's tostovite koji veke ne postojati vo stranstvo, ne znam zašto, izgleda veke ne ги продават. Имам кажано во 90 секунди кај Стефанатор дека сакам пица, омилено јадење. Во брзање го имам кажано тоа, но нај омиленото јадење кое најнавистина го сакам и ми е омилено и за секојаш ке ми биде омилено, се краставички со солца и ништо повеќе. Значи немате представа колку сум среќен кога ќе видам тоа на маса и колку... Само излюпени краставички со солца, ги опажавам. Најомилено јадење. Честа работа што не сте знаеле за мене и малко е чудна, ама го сакам мирисот на бензин. Да, во старата кола имавме Југо кога се возевме и кога ќе застанеше, не знам, многу мирисаше на бензин. Исто и на бензин како ќе поминам и тогаш сум као... Знам дека е малце погрешно, ама сигурно некој од вас што гледа исто така го сака мирисот на бензин, убеден сум во тоа. Специфичен е, ама не знам. Интересен ми го сакам мирисот на бензин. Наредно! Под број 7 имам уште една приказна, ама ова не е во основно училиште, ова е во средно училиште! Ова е прва година, ако се сеќавате пред 3 години имаше бойкот на средношколци, нема врска тоа. Работата е што седевме по ходници и... Но моја другарче реши во ходник да земе мало топчи да ми го шутне, да ми го подаде преку цел ходник. И ја реков, окей, чекај да му го шутнам назад, да му го вратам, он го шутна силно, ја ќе го шутнам силно. Сакам футбол, ама не сум најдобриот футболер, некојаш знам да имам две леви нозе. И, као што беше право ходникот, од десно имаше дзит, од лево имаше дзит, и од десниот дзит имаше слика. Една сликичка во стаклена рамка си седи таму, нема везе. Јас сум застанат вака и со деснава нога шутирам вака. И топката место право или лево, мене ми оди десно. И првиот мој шут право у стаклото, пау! Цел ходник се сврте у мене во стаклото бидејќи толку гласно се скрши. И професорката по англиски излезе од таму училна. Што правите бе? Ја во моментот топол, вријам, црвен ко семафору, лицето се тресам, доаѓа другарка ме гушка, ава, ништо нема да биде. Ја паметот не, ја не знам кај сум, викам, сега ќе ми избркаат од школа, толку беше од кочекинската кариера, толку. И доаѓа мојата класна, ајде на директорот да му кажеме, викам, о, супер. Професор, ќе имам некоја казна. Доаѓа директорот, се извинам, колку треба да се плати стаклото? И директорот ми вика, еј, за ова стакло? Колку пати сме кршеле ние стакла? Ја бев као, сериозно? Не знам дали спомна цена или не, ама... Очигледно нити било скапо, а гајлин беше што сум го скршил. Пошто наводно и друг пат кршел. Не сваќа битно, не знам што се деси, ама помина туку така. Не добив никаква казна, а скршив стакло и... Не знам. Како и да е, беше несакајки, беше пошто не знаев да шутирам, а стопати ни рекоа да не играме со топки и такви глупости. Јас си го окркав, ама не си го окркав и кул. И рекоа нема проблем, ќе вратиме ние сликата, не плаќи ништо. Ама до денес таа слика никош не се врати така да ако сте некојаш во Крчагин во првиот ходник и има, ако фали слика, ја скрши. Следно што сам да ви кажам е дека имам огромен страф и се језам од бубачки, ама дич не сакам, као, каква и да е, најмалецка, покрупна, не дај боже, пајаци особено, кога треба да убијам бубачка секојаш со страф и со салфетка и со језење, не можам да фаги, многу ми е страф. Сигурно и многу и од вас ви е страф, ама... Многу ми е језиво да тепам бубачки, најчесто ги викам моите да ги тепаат бидејќи мене ми е страф. Ама ја! И кога сме веќе кај бубачки една бонус работа, а тоа сигурно знаат некои од вас, но алергичен сум на комарци. Значи БТФ влоговите што ги видовте што ми беше надуе на раката, имаше каснато комарец и алергичен сум на комарци, кај да ме касне, најчесто ми се надува многу местото, еднаш ми имаше каснато тука, има едно уво поголемо од друго, и дури понедела дена тоа се трга, така што ја, имам алергија на комарци уште од мал и бидејќи до сега само комарци ме касале, не знам што би се случило ако ме касне оса или пчела, тоа ми се нема случано и се молам никош да не се случи бидејќи ако сум алергичен и на тоа, не знам што би се случило. Ама ја. Наредна работа е тоа што дома не можам да излезам без слушалки, значи обожавам музика и ако ме видите без слушалки некојаш надвор, треба да се зачудите, бидејќи секогаш, дури некојаш и пропуштив намерно автобус само за да се вратам дома и да ги земам слушалките, мора да слушам музика дури идам на кај школа или било каде, не можам, без слушалки не можам. И десетата и последна работа што не сте знаеле за мене е тоа дека имам тајна желба да
правам или да пеам во песнички. Значи не сакам да бидам пејач, пошто не знам да пеам, ама сакам да пеам. И така, сакам понекогаш да си правам песнички, бидејќи многу се надоврзува на деветата работа. Многу сакам музика и сакам некогаш да учествувам во музика. И доказ за тоа ви е Ајде Джипери за 50.000 специјал, зошто песна, бидејќи сакам песни. Добро, може би некогаш и пејач. Се шалам, не. Ама ете, имам тајна желба за пеење. Како и да е, Джипери, тоа би било тоа за ова видео, може би малку подолго од претходното, но бидејќи имаше доста приказни што ви ги раскажав, што никош ви ги немам кажано, така што ја, како порано, имам некојаш правено бели, намерно или ненамерно. Во секој случај се надам дека ви се допадна и ова видео, Джипери, долго ви се допадна, не заборавајте да ставите лайк, долго не дислайк, и ја немам друго што повеќе да кажам, така да поздрав за вас и се гледаме во наредното видео, Джипери. Чао! Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю!